Во овој момент следи третиот чекор, а третиот чекор е креирање на новото мнозинство. Преговорите се случуваат со сите прогресивни сили кои што секако сфатија дека нашата земја нема време за губење понатаму. Доволно време е изгубено и има доволно прогресивни сили. Освен Левица, пратеници. Постојано се вели дека не се Ја не би сакал. Навистина не би сакал, затоа што мислам дека кај нив се крие прогресивноста, но затоа што сфатија дека можеби во одредени периоди нивниот национализам, нивната деструкција носи повише политички поени, така се однесуваат. А има ли СДСМ мнозинство сега? Има. Одговорете ми. Да. Има мнозинство. Со кого? Со сите прогресивни сили. Значи, веќе е договорено, веќе е договорено и се окрупнува. Се окрупнува. Така можам да ве разберам? Да, се окрупнува и мислам дека новата влада ќе биде поголема и постабилна него што беше таа претходна.